أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، ولا عاقبة للمتقين ولا عدوان إلا على الظالمين، والصلاة والسلام على رسولنا ونبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين ومن تبعهم بإحسان إلى الدين، وبعد. فأوصيكم ونفسي بتقوى الله، قال تعالى: يا الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. Благодарност да секогаш му припаѓа на нашиот Господар, Створител Аллах Азза ва Джалла. Салават од саламот, мирот, спасот и благословот могу испрашаме на нашиот пејгамбер, избраник Мухаммед саллаллаху таала алейхи ва саллам. Салават до него, до негова фамилија, асхаби табиин и сите следбеници на овој дин кои во добро го следат до судниот ден и потоа. Најпрво си порачувам себе си богоплашливост, свест и страф од Аллах Азза ва Джалла. Бидејќи Господарот Аллах Субханаху ва Таала наредува: Ја ладина муттаку Аллах хакка тукатихи ва ла тамутунна илла ва анту муслимун. О верници, плашете се од Аллах со вистинска богоплашливост и немој да дозволите да умрете во некоја друга ситуација освен само како муслимани. Поштувани драги браќа, поштувани пријатели, сакаме да се подсетиме на еден курански ајет кој се наоѓа во Суре Саф, последен ајат од Суре Саф, каде Господарот Аллах Субханаху ва Таала му наредува на неговиот пегамбер Мухаммед саллаллаху алейхи ва саллем, му вели: Ја ејуха алладина амену куну ансар Аллах, кема кала Иса бну Марјама лил хаваријина ман ансари ила Аллах, кала лил хаваријуна нахну ансару Аллах. Возвишениот Господар Аллах Азза ва Джалла го повикува на својот пегамбер Мухаммед саллаллаху алейхи ва саллем и му вели: Ја ејуха алладина амену куну ансар Аллах. О верници, бидете помагачи на Аллаховата вера. Како што Иса, синот Мерјамин, им рече на своите ученици: Мен ансари ил Аллах, кој ќе ме помогне заради Аллах? Тие одговорија: Нахну ансар Аллах, ние сме Аллахови помагачи. Од овој курански ајет можеме да извлечеме бројни пораки и поуки, а првата и главна фундаментална порака е помагање на Аллаховата вера. Бидејќи во друго место во Суре Мухаммед, Господарот Аллах Субханаху ва Таала во седмиот ајет вели: Ин тансуру Аллаха јансуркум ва јуфаббит ақдамекум. Ако вие го помогнете Аллах, Аллах вас ќе ве помогне и ќе ги засврсти и зајакне вашите чекори. Помагањето на Аллаховата вера може да биде во разновидни форми. И тоа можеме да го проследиме преку животот на асхабите на првата генерација, која секој асхаб на својевиден начин ја помогна Аллаховата вера. Па така можеме да видиме како Билал ибн Рабах, првиот муезин, ја помогна оваа вера со викање на езан. Зајд ибн Сабит ја помогна оваа вера со меморирање на вахи, на објавата на Аллах Азза ва Джалле. Халид ибн Валид ја помогна оваа вера со сабја, ширење на Аллаховата вера и борење и вложување труд на Аллаховата вера. Хасан ибн Сабит ја помогна оваа вера како бранител со неговата поезија, бранича честа и угледот на Расулула саллаллаху алейхи ва саллем. Осман ибн Афан радијаллаху анху ја помогна оваа вера вложувајќи од неговиот имот, трошејќи на Аллаховиот пат, подпомагајќи ја војската за Тебук, купувајќи го бунарот за да пијат асхабите, додека Ебу Бекр и Омер радијаллаху анхум, Аллах да биде задоволен со нив и со нас, тие на сите можни видови начини ја помогна Аллаховата вера. Затоа, ако сакаме Аллах Азза ва Джалла да ни помогне, да не ги зајакне нашите чекори на Аллаховиот пат, да не сочува од бројните искушенија на овој свет и страданията во гробот, да застанеме во саф и во одбрана на Аллаховата вера,
во помагање, во ширење на Аллаховата вера, секој во границите на својата можност. Го молиме Аллах Азза ва Джелле да биде наш помошник, го молиме Аллах Азза ва Джелле да биде наш заштитник, бидејќи Господарот Субханаху ва Таала во друго место, во Куран, во Сура Ел-Енфал, 72 ајет, вели: «Уајн истенсарукум фид дини, фа алейкумун насру». И ако тие побараат од вас помош, тогаш ваша обврска е да им пружите помош. Нашите брача ширум исламскиот свет имаат потреба за помош, имаат потреба за нашите дови, да ги упатиме до нив, да го замолиме нашиот Господар Аллах Азза ва Джелле да им помогне да се избават и куртулат од злото на душманот. И затоа го молиме Аллах Азза ва Джелле со неговите возвишени имења и совршени својства да не направи од оние кои ќе бидат помагачи на Аллаховата вера, од оние кои ќе шират Аллаховата вера, оние кои ќе наредуваат добро, оние кои ќе одвраќаат од зло, оние кои ќе бидат пример на практичен, жив, реален ислам во нивното живење, во нивните зборови и во нивните дела. Ако лумате стемион, го кажав оно што го слушнавте, барам прошка кај Аллах Азза ва Джелле, за мене и за вас, нека Аллах Азза ва Джелле не благослови, нека Аллах Азза ва Джелле биде задоволен со нашите дела. Васаламу Аллахи алейкум, ва рахметуллахи, ва баракатуху.